Денес игра Вардар. Вардар го игра реванш натпреварот од второто квалификациско коло во Конференциската лига против Рига. Да, Рига тепаше на првиот натпревар 3-2 во Скопје и на Вардар ќе му биде крајно тешко да се врати во игра. На првиот натпревар Вардар и не одигра толку лошо, колку што прими голови од сопствени грешки. Така да не дека Вардар нема шанси, ама речиси све е на страната на Рига. Освен ако Вардар не го повтори оној натпревар против Купс во Финска кога тепаше 2-0. Во секој случај, све е можно. Она што јас го очекувам е голови на двете страни и затоа предлагаме тип гол-гол и нека тепа Вардар. Покрај овој натпревар се играат уште неколку натпревари во квалификациите за Лигата на шампионите и Конференциската лига, а ние избравме три предлог типови. Динамо Загреб Тун, кец. Првиот меч во Швајцарија заврши 1-1. На домашен терен Динамо Загреб би требало да победи, особено затоа што изгледаше многу подобро на првиот меч на гости. Целје Егнатија, кец. Словенскиот против албанскиот шампион. На првиот меч во Албанија видовме шест голови. Сега можеби нема да се повтори тоа, ама ќе паѓат голови на двете страни. Во секој случај, моето очекување е дека Целје на домашен терен ќе победи. Затоа играме кец. Дрита Флоријана, кец. Овој натпревар од Конференциската лига. И овде на првиот меч беше нерешено, 1-1. Со тоа што сега очекуваме Дрита во Косово да слави победа. Доволни се овие четири предлог типови за денеска. Утре и задутре има уште повеќе фудбал. Затоа следете на. Убав ден, се гледаме утре. Чао!